И како и секоја година, така и оваа година дојде епизодата што се вика Трекна нова година. И денес ќе си направиме една рекапитулација на годинава со сите свои убаи и неубаи страни што ги имаше, мили и немили настани. Ама пред да пуштиме шпица и да си го почнеме муабетот, да не заборам на крајот, сакам да ви честитам нова година се. И не само да ви ја честитам, туку да ви посакам буквално се што сакате да ви се оствари. Сите убаини што ги имате на паметот да си ги доживеете. Значи, дај Боже, од срце ви посакам. Небитно дали ме сакаш, дали не можеш да ме поднесиш, не е битно. Битно е, јас ви посакувам само убаини да ви се случат. И не само да ви се случват, туку уште побитно и да ви бидат доволни, да ве напрат среќи. Оти на многу луѓе му се случват убаини, само што не ги приметват во моментот заради тоа што, не знам, еве, мислат дека нешто друго е попаметно или поубо и така натаму. Значи, уживајте во моментот, уживајте во благословите што ги имате во животот, пошто ги имаме многу. И следната година нека биде една уба година, целосно. Е, така, ај сега си пуштиме на шпица и да си почнеме муабет. Ајде, бате, за последен пат годинава, пуштај! 2025-та беше една турбулентна година. И то турбуленција, бате, хаос. Планини и долини работа. Море одвојни во свет, море бомбардирање, море пожари кај, море починување луѓе еден тон што и познавам, па и наши фамилиарни луѓе. Е, се имаше и убави моменти, фала Богу. Покрај лошите годинава ги имав и едни од најдобрите денови во животот што сум ги имал. Тоа беше најтерсен момент, уствари. Ова не знам дали го имам кажано досега. Ама на денот кога дознавме дека Милена е трудна, се случи пожарот во Кочани, мислам, вечерта претходно. Значи, сабајлето провервам и почнувам да читам јас по социјални мрежи. И почнувам одма да пишам пораки по луѓето што и познавам, што знам дека се таму, што од Кочани, што од Штип, што од Скопје, што од музичарите и така натаму. Пораки на кои се надеваш дека ќе добиеш одговор, а уствари подоцна во текот на денот сваќаш дека никогаш нема да ти одговори никој. И се од една страна си раскинат овде, сакаш да си тажен, од друга страна ја добиваш можда најсрекната вест во животот. И уште поќе сакаш да си среќен. И си и среќен и тажен истовремено, ама не смееш емоција покажеш, пошто баш тие првите моменти кај жената е најбитно да нема нагли емотивни моменти и такви работи. Што направи Виктор? В кола и Солун. Тоа ми беше инстинктивно некако, не знам, ај што ќе правиме, кефој двајца, дај до Солун ќе одиме, е, супер, ќе одиме до Солун, пошто не дека таму немаш интернет, ама пак ќе шеташ, ќе гледаш ваму таму по продавници, дури споминиш се, дури ова, она и ќе седниш по ручек, та ќе јадиш нешто, тогаш можда ќе видиш интернет. И цело време гледав да што помалце негативно влијам на денот, ама нормално не може во целост и нормално дека и Милена виде што се случи. И та знаеше дека познавам луѓе од таму, тек подоцна му кажував кој се, шо, как. Многу лошо. Па да не правам муабет колку му е лоша годината на сите што изгубија некој од фамилијата таму. Оти друго е ти да познаваш некој и да го гледаш како фамилија, друго е стварно да ти е фамилија. Така што се надевам дека ова кобна година за толку многу фамилии ќе оставиме назад и дека од 26-та натаму ќе имате само среќа, здравје, љубов и се што е најубо на светот. И што помалце ќе слушаме за вакви работи и се надевам дека конечно ќе почнеме да се оправаме малце како држава и како народ. Крајот на денот народот ја прави држава. И можеме да кривиме кој сакаме, ама мора да почнеме од себе. Значи, дур не почнеме од себе си, ништо. И така со тек на времето панта реј, почнуваш па да заживуваш, да се радваш на работите што следат, пошто тоа е животот. Па се испоженија пола другарите, брат ми исто свадба праеше, па почна мешето да расти, па се фокусираш на тоа. И прв пат годинава после многу долго време не изваив ни една песна во 2025. Барем по една вадев годината, макар што сум вадел и по поќе претходно, ама пошто зафатен последниве години, една до две излегваше, сега ни една годинава, пошто бев фокусиран на тоа што поќе можам да сработам, за да бидам спремен за овој татковскиот момент и машала сработив доста годинава. Допрва ќе сработвам, ама мислам дека 26-та ќе излезат поќе. И мислам дека веќе имам поќе од доволно песни за трет албум, ама дали ќе го направам како албум ќе видим. Но некако и не прави многу голема разлика дали ќе биде албум или ќе биде сингл, нити па некој купва албуми на крајот на денот. Така што ќе го размислиме тој момент, ама дефинитивно имам многу музика што треба да излезе и се надевам дека годинава ќе биде таа година, иако сите ми велат: „Е, сега ќе видиш, со малиот ич време нема да има.“ А мислам дека ќе најдиме. Мислам дека ќе најдиме време и ќе најдиме начин, чаре мора да се најде, за да се вратиме малце на таа музичката патека. Пошто видеа ќе има, видеата ќе си терат, нема застанување. Пошто редовно работам за други луѓе, правам и музики, и текстови, и спотови, и шо не правам, стално ми велат: „Ајде, кога за тебе?“ тебе. И кога еве ги тука се, спремни се, ама кога да ги довршам? Крај нема, еве, 31-ви јас уште снимам. Ама затоа после Нова година ќе си земам малце одмор некоја недела, таман дур да поминат тие 40 дена со малиот, да си направиме молитви, чуда, да си поминиме празниците фамилиарно. После кога поминат тие празниците, ќе му се фатиме на работа малце пожестоко. Во смисла, покрај другото, ќе мора да наоѓам време и да правам малце музика. Па шо знаеш, на крајот на денот може и малиот ќе почне да прави музика, уште месец, два нема направено, ама добро. Ќе видиме, не го брзаме, не го присилуваме. Тој како што сака. А бога ми, ко што го гледам како е метнат на татко му, и цел век ќе биде тој како што сака, ама добро, да не шпекулирам. И така, стомачето растеше, си бевме по одмори, летото помина исто така работно, еден тон проекти, видеа, песни, спотои, чуда и така натаму. Есента исто ја поминавме во исчекување и на крајот ни се роди Адам. И овој мислам дека можеби е најдолгиот декември што сум го имал. Сум не во негативна смисла, далеку од тоа. Ама сакам да речам, на цело неспиење што го правев претходно, па колку толку од кај 6 сато до кај 12-тина одспивав во текот на денот, некогаш не спиев, ама ќе надокнадев. Јарно, ама кога си со беблаче и не можеш многу, многу да надокнадеш. Мислам, не оти не можеш, едноставно не киш, бе, брат. Мерак ти. И ти речи некој, него учи в раце, само в раце го држиш, море, мерак ми. Како што ќе го научам, ќе го одучам, не е битно, мене ми е мерак. Го држам оти морам. Добро, душа, понекогаш бесне ако не го земиш в раце, ама нема врска. Сакам да речам, нема поубо чувство на свето од чувството кое ти заспие детето в раце. Небитно дали си станат, седнат, легнат, било како. Во тој момент ништо не е битно. Го имаш најмилото суштество тука, в раце. Соцкаво, такво свиткано, ти му си во моментот се. И заштита, и кревет, и се му си во момент. Преубаво е чувство. И му го посакувам на сите во светот да го. И то пази, уште не разбира, уште премногу мало, еден месец нема, бе. Значи, уште не може да те види чисто, уште не знае ништо. Па тек кога ќе почни да ти реагира, да ти се смее, да ти се радва и така натаму. О, шо ќе види. Па тек тогаш ич од дома не ќе ми се излегва, ќе треба уште едно студио да направам таму. Ама па ако направам таму, па нема ни да ми се работи. Вака барем ќе дојдеш, ќе сработиш, ќе си си оди. Како и да е, преубо чувство и да не звучам ко старите, ама прајте деца. Да ме верват. Сам добро, се има навикнувања што треба ги направиш, не е то само ќе ти легни награди, ќе ти заспи и толку. Ама сакам да речам, ништо друго не е битно кога се случи тој момент. Ето толку е преубо. Мислја мене, ак ме најдот. 2026 исто така ќе биди година со многу беблаци во нашето блиско обкружување. Што значи, кога ќе славиме до година Нова година, е, тоа ќе биди, бате, градин хаос невиден ќе биди, ама ако има луѓе што му е мачно само што му го зборам ова, мене, брат, у бајна ми. Е, сега ќе си го завршам муабето, ќе си измонтирам емисијата, ќе си ом, ќе си напазарам се што треба за вечер. Едната баба на Адам ќе му направи пица, другата баба селско тавче ќе му направи, тато ќе го купи останатото, ќе си се постелиме дома, ќе си пуштиме ВТВ телевизија, ќе си го гледаме тато во новогодишно руво, со новогодишни лабави емисии, ќе си пееме и си свириме у бајна. И сега вака дури зборам, си велам, а шо па мора долга да е емисијата? Демек крај на година, па са ќе ја должиме? Не мора, бе, брат, можеме и тука да ја решиме. Само ако одговара, ако не, знаеш како? Кој те праша? Не се џабе крстени емисиите кои што се. Така што мислам дека за годинава доста. Наредниов период за празниците малце ќе одморам. Можда ќе манам некоја емисија, можда не, не знам, не обеќам ништо. Ама ко што тргнало, најверојатно нема да манам, пошто ќе сакам со син ми да си седам. Како и да е, вие останете на Вистинска телевизија. Пошто имаме еден тон емисии, еден тон програма, што ќе ви го разубаи ден. Гарант нешто имате и пропуштено, сигурно сите ги немате гледано. Јас ги немам сите гледано, ако јас ги снимам. Така што тука ќе ве поздравам и уште еднаш ќе ви посакам најсрекна 2026 година. Само убајни, среќа, здравје и сите марифети, сите желби да ви се исполнат. Срекни да се празниците, можда најубаите празници во годината. Радост и среќа, уживајте си со фамилите, сакајте се, почитувајте се. Оти ко што видовме годинава, животот толку е ват. Еден момент, танк и може се да ти смени. Затоа уживајте во моментот, среќна нова и срекни божикни празници. Поздрав, љубав ден.